Со свечено одржување на првиот академски час денес на угода Штип започна новата студиска година. Денес започнуваме една нова година за околу 1500, вкупно 1500 студенти на сите факултети, и како што ветивме минатата година, продолжуваме со поддршката на студентите, односно воведовме ослободување од партиципации на талентираните студенти, на студенти од ранливи категории, и за прв пат целосно ослободување од партиципација на идните филолози македонисти. Универзитетот Гоце Делчев од Штип е добро место каде освен теоретски знаењето се стекнува и на практичен начин, што е најважно. Југа да нуди современи студиски и наставни програми, преку кои ги подготвува своите студенти да станат високо квалификувани кадри кои што на пазарот на трудот нема само да понудат теоретско знаење, туку и врвни практични вештини. И во контекст на тоа би кажал дека доказ се нашите домашни студенти, но и странските студенти кои што добиваат меѓународно признати дипломи, односно дипломи кои што без никаков проблем ги нострифицираат во државите од кои што потекнуваат. Штипскиот универзитет е познат и во организирањето на голем број вон наставни активности кои за студентите се од големо значење. Како студент на Универзитетот Гоце Делчев можам лично да сведочам дека нашиот универзитет покрај класичното формално образование голем акцент става и на промоцијата на неформалното образование. Јас тоа го знам бидејќи сум член од повеќе организации при УГД, како Факултетското студентско собрание на Факултет за медицински науки, медиумот Гоце.мк и медицинската организација СОМА. Затоа ги поттикнувам сите идни студенти да не бегаат од вон наставните активности и да не ги сметаат како дополнителна обврска, туку напротив како патокас кој ќе им помогне во градењето на успешна кариера. Првиот академски час беше возбудлив момент за брусошите кои на УГД ги има од целата држава, Балканот и пошироко. Лаборанти. Како? Што очекувате оваа студиска година? Па дека ќе биде се супер. Ќе помине се како што треба. Ќе студирам туризам на смер хотелско-ресторански менеджмент. Моите очекувања за мојот факултет се позитивни. Се надевам дека ќе бидам успешен во мојата дејност. Дентална медицина. Што очекуваш оваа година? Па дека ќе биде се во ред. Да се запишам на македонски беше моја желба, бидејќи од уште од мала сакам да се остварам како професор, да предавам, да го изучувам македонскиот јазик.